Знаеш? Чекај, чекај, не сли, момент со. Каде се наоѓа Галичица? Галичица? Да. Во Западна Македонија. Добро, точно знаете каде? Бистра, Галичица блиску се, рекански крај, кој? Алба, што го дија, многу сам. Галичица? Чекај, бе, друже, ти одма ме прашуваш за Галичица, ме прашуваш. Прашај нешто за ова, бе, друго. Прашање после. Е, па, Галичица кај Шар планина. Каде се наоѓа? На запад. Точно кој град отприлика, знаете? Галичица, Галичица, Лазаропол, да ми се чини. Галичица кај се најдува? Се знае кај се најдува Галичица, вака. Кажи ми, бе, ти си пред Охрид, бе, Охрид. Охридско, Галичичко, вака. Галичица. Да, каде се? У Македонија, ама кај беше Точно? Точно? Кај беше? Не знам кај беше точно. Се, запад, север, југ. Кој град отприлика, ако знаеш? Леле, мозокот ми се. Јас си размислувам тука за продажба. Да, окей, ама Охрид. Јас сум од Охрид. Е, па супер. Кој не беше? Немам појма. Измеѓу Преспанско и Охридско езеро. Галичица национален парк. Да, каде се наоѓа точно? Галичица, измеѓу Преспанско езеро и Точно, кој е највисокиот врв во Македонија? Голем Корап. Не ми текна сега, моментално. Е, врв. Титов врв, јас мислам дека е. Мада не би требало. Не би требало да е ниже. Леле, не знам, не ме прашај ти. Највисокиот врв во Македонија, знаеш ли кој е? Не. Не. Корап. Триглав. Највисокиот врв во Македонија, кој беше, бе? Мора до Љубоден беше, а сега доле таму. Сега кај Мачела. Кај таму ли е? А? Не е тој, не е тој. Не е? Не е тој, друг. Не знам. Не ви текнува на Западна Македонија? На Шар планина? Не. Таму не е пак близина на некај вас. Не ми текнува. Титов врв, не? Не, Корап. Корап, да. Така беше. Измеѓу тие две едно. Немам појма. Што има на банкнота 10 денари на едната страна? Паун. Па сега да извади да види. Да ми кажеш, дали знаеш? Па има таму нешто. Нешто црта, нешто. Животно што има? Животно имаше некоја, ти помогна малце. Текнува какво животно има? Па има нешто, како да ти кажем. Кажи ми што е тоа? Ова, како се вика, бе, на македонски, не ми текна, бе. Паун. Паун, да, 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 да. Толку. Толку. Имаше животно. Леле. Ти, не знам, леле, бега, не прашува, леле. Жити Господ. Што има на банкнота од 10 денари? Каква слика има? На 10 денари, каква слика имаше? Текнува? Кога? На 10 денарка, пара. Ама пред колку време? Сега, сега, моментално. Па да ја видам, бе, Па мајка. без да видиш, без да видиш. И тоа, брат ми, зелена да не е малка, бе, мајка. Птица имаше, каква птица имаше? Уо, како е, десетка, бе, тоа? Е, оштајте ме, молим. Еј, гледајте подоле некој друг. Паун мислам дека беше. Чекај да видам. Не, без да видиш. Не знам. Имаше некоја птица. Ќе ви текне која? Јастреб не. На мангот? На банкнота, на пара од 10 денари, што има на едната страна? Птица имаше ли? На 10 денари, уште без да гледаш. 10 денари. Добро, да не гледам, ајде. Што имаше, каква птица има на едната страна? Сад шо? Има. Има птица, бе, води. На што? На банкнотата од 10 денари, што А, има на не. едната страна? Имаше птица некоја. Некоја птица, а? Не знам, не. Не ви текна? Не. Што си вика? Имаше птица некоја. Мора да ви текне. Не знам. Гледаме пари. Да, ама не. Паун. Паунот. Паун. Добро. Како се вика македонската химна? Македонска химна. Момент. Ајде. Македонска химна, како се вика? Денес над Македонија. Помош, пријател! Има нас. Денес над Македонија се раѓа. Стани момче, како беше? Застани момче. Не, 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 не. Да, како беше тој? Немам појма, леле, не знам. А, не, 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 мене ме беше. Не, не можам, леле. Насловот на македонската химна. Ше, не знам за која. Да, еднаш. Денес над Македонија се раѓа. Е, Словенија. Не. Да, беше порано. А, да, беше порано тоа. Ќе ви текне ли? Не, добро. Се знае химната на Македонија која е, вака. Денес над Македонија се раѓа. Денес над Македонија. Денес над Македонија се раѓа. Е, фала Богу, е, е. Фала.